Пензискиот систем е пред големи предизвици. Формирани работни групи за реформи. Светската банка се вклучи во процесот. Од година во година се повеќе пари се префрлаат од буџетот за исплата на пензиите. Дали системот ќе биде одржлив, а пензиите во иднина сигурни? Само да подсетам, политичката криза во Франција се заостри токму поради плановите за пензиски реформи. Оваа тема е важна за сите нас, бидејќи тогаш ќе бидеме и ние пензионери. Затоа гледајте не. Здраво, ново издание на подкастот Каде се парите со мене Горан Теменугов. Во најавите, односно во најавата пред овој подкаст, но и во тизерот, намерно не спомнав кој ќе биде гостин, односно кој ќе бидат гости, бидејќи генерално нема ништо да ви значи титулата што ја носи еден од гостите. Титулата е актуар. Релативно непознат поим, искрено да ви кажам беше непознат и за мене, се додека не почнав да се трудам да направам серија од емисии посветени на пензискиот фонд, односно на пензиите во државава, и многу често ме изборува дали да ти обезбедиме соговорник, актуар, тој може да објасни многу работи за пензиите. Едноставно се почна да го споменуваат и до оваа емисија, до оваа епизода. Искрено да ви кажам, немав баш најасна представа што значи таа функција во одредено пензиско друштво, но ги има и во осигурителните компании, но за да не должам, значи зборуваме за пензиите, за нашите, за вашите пензии, како и за оние што ги актуелните пензионери. Значи зборуваме за идните пензионери и за актуелните, но првин да поставам на мојот гостин, а тоа е Ристо Бајатов. Добре дојдовте. Благодарам за поканата. Што е тоа актуар? Вие сте тоа? Што значи тоа и зошто првин имаме чудење што значи таа функција, но кога ќе се излиста, кога ќе се изгугла, се гледа дека не е тоа баш така едноставна и не ве има многу во државава, некаде околу 25 овластени актуари. Така е. Точна е таа информација. Актуарот е професионалец кој работи во осигурителни компании и пензиски фондови и чија одговорност се моделирање на таблици на смртност. Тоа е основа за пресметка на пензијата од втор столб. Врши проекции на ликвидноста на пензиските фондови и е близу вклучен во сите процеси на исплата од пензиските фондови. Значи, вие знаете се за пензиите во суштина во државава, се што е поврзано со актуелните законски решенија. Значи, вие безмалце математички ги знаете работите како стојат со пензиите во државава. Така е. Така е. Значи, вие можете да дадете солидни одговори на многу прашања што се нејасни во јавноста во овој момент. Се надевам. Да, јас се надевам, но нема да биде тука само господинот Бајатов, ќе биде тука и Снежана Станковиќ, таа е претседателка на управниот одбор на Сава пензиско друштво. Добре дојдовте и вие. Добар ден, благодарам на поканата. Да, вас ве викнав за нешто друго, малце подневно е, подневна политика околу пензиите, односно имаше една информација што дојде до мене, значи неофицијална информација за еден состанок што се одржа минатата недела. Тој состанок беше посветен точно на реформите на пензискиот систем. Бевте вклучени и вие како наблюдувачи, вие не сте дел од работните групи, односно трите пензиски приватни друштва не се дел од тие реформи, но бевте присутни на онлайн состанок, колку што знам, каде што беше вклучена и Светската банка, која што во суштина се грижи за тоа како ќе ни биде функционира нашиот пензиски систем на среден и на долг рок. Може ли за почеток пред да одиме со актуарот за да ни објасни некои работи околу пензиите, да ни откриете детали од таа средба, што се разговараше, зашто се разговараше, кои насоки ги има дадено од Светската банка за пензиските реформи, кои што треба да почнат, бидејќи веќе има формирано работни групи, како што спомнав. Прво благодарам за емисијата што ја правиме вака малку теоретски, малку математички со актуар, бидејќи во денешно време се е мерливо.
општествените односи, социјалните односи се мерливи, а да не кажеме за пензискиот систем. Прашањето е малку наназад, така да малку поопширно ќе ви одговорам, ќе ме прекинете доколку сметате дека тоа не е интересно за гледачите. Во мај оваа година е формирана комисија за спроведување на реформи во пензискиот систем, која е сочинета од 15 члена. Тоа се обично по тројца представници од институциите кои што се вклучени во пензискиот систем, бидејќи пензискиот систем по дефиниција е збир на норми и збир на институции преку кои што се реализира пензиското осигурување. А тоа е осигурување на старост, на инвалидност и на семејна пензија или хранител на семејството. Обично законот со тој термин располага. Ова прашање е актуелно не од денеска, актуелно од пред 12 години кај нас е подигната свесноста за потребата од реформите на пензискиот систем, во други земји од малку поодамна. Можам да кажам дека тие денеска служат и пример кај нас, како што е Хрватска, таа е малку по развиен пензиски систем има, но многу често се соочувам со прашањето зошто после 20 години повторно зборуваме за реформи. Денеска можам да ја поддржам decision makerите што оваа тема ја актуализират и ја актуализират не само преку оваа работна група, току уште преку 2 работни групи. За жал, ние пензиските друштва не сме вклучени, но во последниот состанок, како што имате информација, ние бевме повикани како да кажам, учесници на презентацијата од страна на Светска банка, која што всушност е носител на реформите и пред 20 години кај нас. Таму беа представени одредени модалитети за исплата на пензии, кои што од актуарски аспект посебно го добија позитивниот ефект, како да кажам. Нашиот актуар смета дека се одлични предлозите, но ние не сме членови во таа група и лично сметам дека не треба да навлегуваме во предлозите кои што се дадени од страна на Светска банка, кои што исто така беа презентирани од страна на актуар, бидејќи позади нив следат многу пообемни анализи за да можеме да кажеме кои од тие модалитети што се презентирани. Првични препораки накаде би требало да се движи во иднина пензискиот систем. Само да ве прашам нешто, бидејќи гледам нема да ми одговорите детали. Дали на среден и долг рок со вакви реформи ќе биде одржлив пензискиот систем, бидејќи гледаме дека од година во година од буџетот се повеќе и повеќе средства се одлеваат за исплата на пензиите. Она што се вика додека постои државата ќе има пензии, не треба да се грижат пензионерите за своите пензии, но колку повеќе се одвојува за пензии, помалку има за се останато од буџетот. Тој не е растеглив до бескрај, туку има одредена квантум што може да има буџетот. Дали ако се преземат реформите сега што се подготвуваат, ќе биде одржливо на среден и на долг рок пензискиот систем? Знаете, како пензискиот систем, јас би почнала малку поназад зошто првиот столб не може да создаде кај нас пензиска сигурност и да го направи пензискиот систем одржлив. Зошто имаме втори, трет столб, па тогаш ќе стане многу појасно зошто треба да смислуваме секогаш нови модалитети и да ги следиме процесите, бидејќи не може еднаш за секогаш да направиме одреден пензиски систем кој што ќе ни гарантира стабилност, одржливост и адекватност. Бидејќи затоа постои третиот столб. Ние во одредена возраст треба да имаме соодветни примања, адекватни на нашите потреби, но денеска потребите на луѓето над 65 години се многу поголеми од претходно пред 20, 30 или 50 години, да речеме. И затоа предизвикаат големо внимание денес од пред некој ден предложените промени од страна на Светска банка, но не може да кажеме дека тие кои ќе ги имплементираме, доколку анализите покажат дека се тие соодветни за нашиот пензиски систем, дека со тоа завршуваат реформите. Зошто реформите бараат континуирано следење? Тие зависат од демографските процеси, тие зависат од економскиот развој на земјата и зависат од стапката на вработеност, како вака едни главни карактеристики. Демографските предизвици со кои што се соочуваме не е само во нашата земја, тие меѓународно обрнуваат внимание и она што е точно, што можеби не можат ни актуарите до крај да го пресметаат, е тоа што тие забрзано се остваруваат.
Например, кај нас се предпоставувало дека во 2040 година ќе бидеме под 1.900.000 население. Врз основа на податоците од 2021, проценките последни што се направени е дека во 2050 ние ќе бидеме 1,5 милиони. Потоа се предпоставувало дека бројот на вработени лица што издржуваат еден пензионер ќе падне под 2 вработени во 2040. Иначе пресметката 3 до 4 издржуваат еден пензионер. Таа денеска кај нас е 1,7 вработени издржуваат еден пензионер. Во Европа се предпоставувало дека 2050 ќе падне под 2 вработени издржуваат еден пензионер, денеска таа е бројка 1,53. И ради тие демографски предизвици, забавен економски развој, висока стапка на невработеност, кај нас на почетокот на овој век е воведен тростолбниот пензиски систем, кој што предпоставува задолжителен втор столб, капитално финансиран, и доброволен трет столб, исто така капитално финансиран. Што предпоставува дека одреден придонес во вториот столб се одлева од првиот и понатака од страна на пензиските друштва се инвестираат средствата, додека кај третиот, што исто така изложен на капитализација, има други услови за членување, секој слободно може да се одреди согласно своји потреби и можности, но е многу важно за да ние имаме доволно средства. Зошто денеска после 20 години пак зборуваме за реформи во пензискиот систем? Само 2 индекси да погледнеме од демографските процени, а тоа е индексот на старење и коефициентот на старосна зависност, ќе видиме, воочиме неодржливоста на пензискиот систем. Например, коефициентот на старосна зависност кај нас е 52,2%, а тоа значи дека на секој 100 работоспособни луѓе ние имаме 52,2% на население до 14 години и население на 65 години. Значи, тој што издржува работоспособното население е помалку од издржуваните лица, тоа се деца и луѓе во одредена годишна доба кога повеќе на работат. А може Ристо повеќе малку и да ни каже околу индексот на старење. Нафрли Станковиќ одредени теми. Сега вие сте математичарот. Кога се зборува за актуаријата, во описот пишува да има одлични познавања од математика и од статистика. Тоа мора да го имате, значи да бидете актуар, не може да биде, например, некој без овие вештини. Прашањето мое е во моментов. Колку е одржлив вака поставениот пензиски систем на среден и на долг рок? Дали е дојдено во она што се вика 5 до 12 или 12 часот, за дека мора да се направат реформи? Околу одговорот на вашето прашање, состојбата сега е стабилна, но би сакал да потенцираме, јас и изјавив неколку бројки од официјалниот сајт на Државниот завод за статистика. И очигледно е дека во следниот период ќе има значителен демографски притисок. Ако може со вас да ги споделам бројките. Повелете. Се работи за бројот на вработени по возрастна структура за последниот период во 2024 година и според Државниот завод за статистика имаме вкупно 615.000 вработени, со напомена дека овие се непотполни податоци од терен, а практично бројот на вработени е некои 692.000, значи има разлика помеѓу 77.000 вработени. Ова го кажувам од аспект да бројките сега што ќе ги кажам се конзервативни и може да се очекува бројот на идни пензионери дефинитивно да биде над овој број, кој што ќе го кажам. Се одиме со помалата бројка. Сега одиме со помалата бројка. Так. Да, така е. Значи, ние имаме вработени во нашата држава над 60 години. Видите што е работата. Бројките се презентирани по возрастни групи на период од 5 години. Так. Доколку и не се по пол. Значи, бројките се измешани од двата пола и се презентирани во возрастни групи. Ако има бројки со прецизна
возрастна група, за секоја возраст колку вработени има и за пол, ќе можеме прецизно да определиме колку вработени би се пензионирале во секоја идна година. Значи практично имаме над 60 години на крај на 2024 година 46.000 вработени. Овие вработени во следни 3 до 4 години, затоа што има и мажи и жени, Така. внатре дефинитивно би се пензионирали. И наредната возрастна група е од 55 до 59 години, имаме уште 65.000 вработени, кои што во следните 8 до 10 години, грубо, би излегле од пазарот на труд и би почнале да Околу примат 90.000 луѓе станува збор, вака грубо кажано. Вкупно бројката е над 55 години, 111.000. 111.000. И ова е пониската бројка. Пониската. Затоа што некои 77.000 луѓе не знаеме возрастна структура, односно не се опфатени во потоци. Значи во наредниве, ајде да речеме 10 години, 8 до 9 години, сега како ќе ги земеме годините, ќе имаме нови пензионери 111.000. Значи, Многу е веројатно. Затоа што тие луѓе ќе ја достигнат возрастната граница за пензионирање и доминантен дел од нив секој ќе поднесат барање за пензија. Но што се случува? Се случува да кога ви имате вработен кој што се пензионира, имате ситуација да од позиција на вработен плаќа придонес, односно фирмата каде што работи, плаќа бруто плата и му плаќа придонес, а во моментот кога се пензионира практично на приходна страна немате прилив на придонес затоа што тој осигуреник престанал да работи и во истиот момент треба некој друг да плаќа за него. Така е, друг да плаќа, со тоа што се зголемува расходот Така. за тој пензионер. Сега тука е битно да се каже дека е битна информацијата за следната возрастна група после 55 до 59, значи иде од 50 до 54 години, значи за следните 5 години бројот на вработени расте од овие 65.000 на 71.000. Значи тоа е демографскиот тренд кој што според овие бројки е очекувано да засили. Сега, мене оноа прашање што ми останува, ако имаме нови за 8 години, например, 9-10, не, еве за една декада, од сега натаму 111.000 нови пензионери, мене ми е логично прашањето, треба да имаме нови работници на пазарот на труд за да ги издржуваат само овие 111, 200.000 работници за да може да ги финансираат. Ќе ги имаме ли ние тие 200.000 нови работници, имаме ли резервоар од каде да влезат на пазарот на труд за да можат овие само 111.000, не збориме 340.000 актуелни пензионери. Зборуваме за новите пензионери што ќе излезат од пазарот на труд во наредните 10 години. Па види Горан, за ова не треба посебни вештини од актуарство и слично. Значи, ако ја видиме просечната пензија во моментот, кој што еден пензионер ја добива кај нас, просечната пензија е околу 26.000 денари. И да предпоставиме дека овие 111.000 вработени ќе се заменат. Нормално. Тоа се празни работни места кои што треба да се заменат од помлада генерација. И ако е нето платата за тоа работно место 30.000 денари, нето, практично односот е како што кажа господје Станковиќ, е пута 3. Значи, тебе ти требаат тројца вработени, кои што ќе земаат нето плата 30.000 денари, да платат придонес, а тој придонес за пензиско инвалидско да оди за исплата на еден пензионер со пензија од 26.000 денари. Просечната. У суштина ќе треба да има 333.000 работници за да може да сервисираат 111.000 нови пензионери. Така. Со оваа Нови нето плата. работници. Со оваа нето плата. Со ова е 130.000 нето плата. Така. Вие можете, мислам, да бидат пута 1,5,
но со нето плата од 60.000 денари. 60.000. Да, тоа беше еден го збореше баш во подкаст кај мене Фатмир Битичи дека едно од решенијата е да расте многу платата во Македонија за да може просечната плата да расте, за да може да се финансираат пензионерите. Но вака црнипава прогнози се ова, не се баш најсјајни прогнози за Фондот за пензиско и инвалидско осигурување, кои што од година во година се повеќе и повеќе пари се одвојуваат. Сега некаде сме околу 900 милиона, мислам дека од буџетот се одвојуваат за да може да се финансира ПИОМ. А од друга страна се зборува дека наредната година може ќе биде и над милиарда и нешто префрлање од буџетот. Колку е ова одржливо и што треба да се направи, еве сега тука доаѓаме на најстручното ваше, за да може да се одржи пензискиот систем одржлив покрај вакви лоши бројки кои што кажуваат дека во 10 години ние ќе имаме ако поживеат овие 340.000 актуелни пензионери, дај Боже да поживеат, ќе имаме ние 450-460.000 пензионери ако ги додадеме на оваа бројка. Тоа е сериозно оптоварување. Еве и да не бидат 450, нека бидат 400.000, тоа е сепак сериозна бројка. Што треба да се направи? Има во целата оваа ситуација светла точка. А тоа е дека ние го имаме вториот столб. Вториот столб се покажува од овој аспект дека е одлична реформа. И светлата точка е дека ние од 1.1.2029 година ќе влеземе активно со исплата на првата генерација на пензионери од вториот столб. Тоа значи дека за овие пензионери кои што ќе ја добиваат пензијата од вториот столб, еден дел од пензијата ќе се исплаќа од прв столб, но не целата, не како генерациите претходно. И вториот дел од нивната пензија ќе биде исплатен од вториот столб. Овие бројки точно е дека се големи, но јас имам некои податоци кои што ги правев интерно за наши потреби, ова е проекција. И од овие бројки може да се види дека овие бројки се на ниво на пазар. Значи ние имаме 3 пензиски друштва и во 2029 година, на 1.1.2029 година, ние до тогаш ќе инвестираме значителни суми на средства во софтвер. Ќе обучиме луѓе и имаме ликвидност во фондовите и дефинитивно сме подготвени да почнеме со исплата на парите. Ние во 2029 година на ниво на пензиски друштва, значи од сите пензиски друштва, ќе има грубо околу 2300 пензионери. Таа бројка расте постојано со секоја нова генерација. Значи во 2030 година ќе имаме 3000 пензионери, во 2035 година околу 10.500 пензионери годишно. Ова е на ниво на година. Так. Ако се соберат кумулативно, тоа се многу поголеми бројки. А додека бројката во 2040 година е 16.000 пензионери годишно. Во секоја наредна година таа бројка ќе расте. Колку ќе дојдат, например, до 2040 година, колку кумулативно, дали имате пресметавте таа бројка, колку би било од прилика? Под услов да не се живи и здрави пензионерите, значи без да имаме она што се вика природен одлив на пензионери, колку би било од прилика овие 16, 10, 2000, 3000, колку би било некаде, дали може да направиме таква пресметка, бидејќи бе интересна бројката, затоа што ќе го поврзам со нешто дневно политички што е, а тоа е дека точно премиерот во оваа студија овде ја кажа изјавата дека очекува дека во 2030 ќе дојде нагло релаксирање на првиот пензиски столб и ќе се стабилизира без ништо да се преземе, значи без ништо ќе биде стабилизиран со исплатата на вториот столб. Дали тоа е оправдано, него гледаме дека и вие очекувате, но дали е тоа оправдано неговата надеж и колку во суштина ќе се одлеат пензионери што ќе уживаат пензија од вториот столб? Да, тоа е точно што го кажа премиерот. Значи ние од
1.1.2029 ќе почнеме со исплата и се очекува дека дефицитот на фондот на ПИО ќе се олесни во таа фаза. Сега потребно да се прават дополнителни моделирања за да се види колку конкретно ќе биде тоа. Така. Значи дополнителни моделирања, но ќе има олеснување, значи генерално може да очекуваме дека малце ќе се стабилизира и ќе се намали префрлањето од буџетот во ПИО. Така е. Так, добро, малце за моделирањата, за тоа што се очекува. После првата пауза, да, време е за паузата за нашите пријатели на подкастот, кои што возможуваат да создаваме вакви содржини што се од јавен интерес и вие да може да ги следите. Останете со нас и гледајте не после паузата. Ме сака? Не ме сака? Ме сака? Не ме сака? Ме сака? Не ме сака? Ме сака? Ме сака? Не ме сака? Ме сака? Не ме сака? Ме сака? Совршениот вкус си сака. Брилијант, твојот прв избор. Животот е сладок и луд, кога јадеш луп, ајде пробај луп. Овој свет се врти во круг, ајде биди среќен во добар муд. Нема друг таков вкус, нема друг таков вкус како животот е сладок и луд, кога јадеш луп, ајде пробај луп, ајде пробај луп. Влези во сладок луп и ке сакаш уште. Витаминка. Продолжуваме со подкастот, зборуваме за пензиите, гледаме дека во 2029 веќе ќе почне пензискиот систем да се релаксира затоа што ќе почнат исплатите од вториот столб. Во емисијава во оваа епизода ни гостуваат Снежана Станковиќ, председателка на управниот одбор на Сава пензиско друштво и актуарот во ова друштво, господинот Ристо Бајатов. Останавме должни господино Бајатов за една информација. Во паузата искористивме да дојдеме до податокот до 2040 година колку пензионери ќе бидат и на вториот столб, не само на првиот, но и на вториот столб. Која е бројката? Купната бројка е околу 112.000. 112 ќе земат и од првиот и од вториот столб. Што значи ова со вториот столб? Бидејќи рековме во јавноста веќе се зборува дали треба да опстои вториот столб, дали се исплати да опстои, дали треба да биде национализиран, припоен кон првиот, тие средства да се влеат во првиот столб за да се исплаќаат пензиите. Зошто треба да опстои математички кажано да опстои вториот столб? Која е предноста на нашиот тростолбен пензиски систем наспроти едностолбниот со ваквата демографска структура како што ја зборувавме во првиот дел од подкастот? Видите, главната причина зашто се формира вториот столб се овие сериозни демографски промени кои што ние ќе ги имаме. Ние во моментот во сите пензиски друштва имаме околу 3 милијарди евра под управување и благодарение на тоа, на тие пари кои што ги имаме собрано за сите овие 20 години и приносот кој што ние го правиме за нашите членови, приносот е околу 5,5% годишно во номинален износ. И очекуваме тие средства во нашите фондови да продолжат да растат. Очекуваме и на тој начин се намалува и овој дефицит во фондот на ПИО. Со ваква демографска структура и со ваков демографски притисок скоро невозможно е да се борите на некој начин без капитално финансирана компонента во пензискиот систем. Со други зборови, неопходно е против игра да тргнете пари на страна
кои што ќе се оплодуваат и кои што средства и приносот од тие средства ќе се искористат за ублажување на овие демографски промени. Да. Господио Станковиќ, пред 20 години е реформата, почната, мислам, стартуваше тростолбниот систем, повторно се враќа во игра можноста за национализирање, укинување, има различни ставови во јавноста и во кај носителите на политики. Сметате ли дека би било добро, сега вие ќе се браните вашата позиција, бидејќи вие раководите со едно приватно пензиско друштво, но колку би било опасно ако се влезе во таква една игра за да се укинува или национализира вториот столб, пензиски столб? Да, баш ви благодарам на прашањето, ама затоа сакав и прифатив да бидам дел од овој подкаст заедно со актуар, затоа што едно е теорија и полемизирање без факти, а друго е бројките што кажуваат. За да разбереме зошто ни се потребни реформите и зошто треба да постојат, можеби треба да тргнеме малку наназад што е првиот столб, кога е тој создаден и врз основа на кои принципи функционира. Првиот столб е Државниот столб е прв пат воведен со закон за старост и болест, така се викал, и е донесен од страна на германскиот канцелар Ото фон Бисмарк, така и се нарекува тој Бисмарков систем. Таа реформа е воведена од негова страна со зборовите луѓето не знаат или не сакаат да штедат за својата старост. За жал, ние сме сега исто така генерации кои што не знаеме да штедиме за својата старост и затоа овој втор столб е како преодно решение, но тој не е нешто новина во светот. Ова постои повеќе од 100 години во одредени развиени земји, како што е Шведска, како што е Данска, Холандија и така натаму, Австрија, да не набројуваме. Значи, ние имаме од каде да црпиме и позитивни и негативни искуства. Ова не е некоја новина, па сега да разговараме дали ова добро или постои нешто друго, бидејќи нешто друго нема. А ние согласно Уставот сме социјална држава и се бориме за социјална правда меѓу населението. Од целиот социјален систем, најважниот столб е пензискиот систем, бидејќи ние сите сме во одредена животно доба негови членови. Сега зборуваме само за пензионери, но ние многу порано треба да станеме составен дел од пензискиот систем. Нашиот закон за третиот столб за доброволното капитално финансирано пензиско осигурување дозволува од 15 години да штедиме за нашите деца. Ние можеме тоа знаење да им го дадеме. Бидејќи не го виделе од нас, не слушнале кај нас дома да се зборува, треба да заштедиме кога ќе бидеме повозрасни. Друго, јас сум сега во таа возраст. Но дали може државата да се грижи место да се грижат вториот и третиот столб? Зошто да оставиме на приватно да се грижи, кога може државата да се грижи? На крајот од денот тоа е една од функциите, рековте, и уставна категорија. Зошто да постоите вие како втор столб, зошто да има трет столб, кога може да има само еден столб? И тоа е логика. Па првиот државниот пензиски фонд се заснива на принципот ПСЮГО или солидарност меѓугенерацијска, со која што вработените лица уплаќаат придонеси, а од тие придонеси тековно се усплатуваат, тоа се финансираат пензиите на постоечките пензионери. Во првиот пензиски столб немаме капитална компонента. Средствата не се инвестираат. Тие тековно уплатените средства се исплатуваат спрема пензионерите. Што е вториот столб? Од бруто платата што ја прима работникот, што е негдека под 50%, 18,8 одат во првиот пензиски столб. Од тие 18,8, 6% се уплатуваат во вториот пензиски столб и понатаму приватните пензиски друштва ги оплодуваат. Зашто државата не ги инвестира средствата? Не знам, што мислите вие, дали би сакала нашата држава да ги инвестира вашите средства? Ние сите три пензиски друштва сме негде околу 100 и нешто вработени. Управуваме сериозен дигитализиран процес, континуирано инвестираме во дигитализација, во поедноставување на постапките во нивната прецизност, располагаме со многу податоци лични и
Наспроти нас, државниот пензиски фонд, не сакам да манипулирам со бројките, ама мислам дека многу повеќе вработени имаат од трите пензиски друштва, при тоа средствата не се инвестираат. Во секое пензиско друштво постои посебен сектор за инвестирање на средства, посебен сектор за следење на ризичност за инвестирање средства. Ние на дневна основа сме контролирани од страна на нашиот регулатор на начин што дневно се вреднуваат средствата. Тие се мечираат со банката чувар, каде што се чуваат средствата и се доставуваат до регулаторот. Многу луѓе викаат, може да ми пропаднат средствата. Средствата се контролирани на дневно ниво, се инвестираат согласно законски и подзаконски акти кои што имаат своји лимити диверзифицирано и со следење на ризичноста на портфолиото. Првиот државниот столб е неодржлив, бидејќи, како што ни кажуваат бројките, како што го спомнав индексот на старење, ние имаме повеќе луѓе над 65 години од што имаме млади луѓе до 15 години од кога стануваат работоспособни. Оваа бројка од 3 до 4 вработени за еден пензионер од проста математика се гледа дека не може да биде реализирана. Ако имаме помалку млади, а имаме се повеќе повозрасни, не може ни еден млад човек да издржува еден возрасен. Да, но една од клучните забелешки, тука ќе помогне актуарот, е дека не ги оплодувате доволно добро парите, односно не за 20 години требаше да има повеќе на сметката на идните пензионери и едноставно да функцијата на вториот столб математички, финансиски не се исплатеше за овие 20 години. Тоа е едно сериозно забелешка, што може би да држи, рековте дека приносот е 5,5%, што и не е баш многу. Например, знаеме дека на берза, ако се инвестираат, има поголем принос во текот на овие 20 години и сето тоа. Колку држат овие ставови во однос на вас како приватно пензионско друштво? Ако може, јас сакам малку да одговорам на ова прашање теоретски, а актуарот ќе се вклучи математички. Да, кусо, па сакам јас математички, Да. бидејќи ова сепак каде се парите изборуваме за математика и за економија, повелете теоретски, па одиме со бројките. Значи, кај пензискиот систем, штедењето е на долг рок помалку. Знаете како луѓето сега викаат, вие имате над 3 милиарди евра и ги оплодивте многу малку со над 5%, речиси 6% ни со вие 20 години. Тоа не е така. Вие оваа година можете и во инвестициски фонд да добиете 20% принос, а наредната година 25% да изгубите. Значи, ние средно ризично ги инвестираме средствата диверзифицирано и ја следиме нивната вредност за да не изгуби. Бидејќи ние имаме тековни пензионирања и средствата мора да ја задржат својата вредност. Но сега од законските измени е формирана и работна група за мултифондови, каде што ќе можеме средствата на помладите наши членови и поризично да ги инвестираме. Да, за мултифондовите подоста ќе зборуваме. За мултифондовите да се вратиме на приносот. Еве, слушнавте кои се ставовите во јавноста, математички зошто е точно, неточно, како ќе го објасните ви? Да, видете, прво должам едно појаснување на работите. Стапката на принос на пензиските фондови е, да кажеме, еден од клучните параметри за висината на идните пензии на сите пензионери. Зошто? Затоа што стапката на принос влие на висината на акумулираната сума, вкупната акумулирана сума, која што пензионерот ќе има кога ќе се пензионира од вториот столб. Сега, нашата номинална стапка на принос за последните 20 години, ќе зборуваме во просек, затоа што пазарите на капитал се многу непостојани краткорочно, но може да коректно да се зборува во просек. Ние за последните 20 години имаме 5,5% принос, кој што е номинален. Битно е да се напомени дека оваа стапка на принос ние сме оствариле со дозволената структура на инвестициите кои што се дозволени во законот и диверзификација внатре во нашето портфолио. Значи, оваа 5,5% стапка на принос е остварена со
дозволено вложување во акции и акцијски инвестициони фондови од 30%. Така што ако видиме статистички, значи остаток од 30% доминантно се државни обврзници и остаток е нешто ситно за ликвидносни потребни кои што имаат многу ниска каматна стапка. И сега ако земеме статистички, да кажеме колкав е тој принос кој што може ние да го оствариме и во иднина. Репер за акции и акцијски инвестициони фондови за приносот кој што може да го очекуваме. Значи и до сега да го видиме резултатот каков е и за во иднина е индексот S&P 500. И приносот практично на S&P 500 од 1957 година, значи за последните 70 години, е околу 10% на годишно ниво. Овој принос ги вклучува капиталните добивки и дивидендите кои што се добиени од индексот. Ние, као пензиски фондови, можеме да инвестираме максимум 30% и можеме да очекуваме дека за тие 30% ќе имаме во просек, зборам, 10% принос на капиталот кој што го инвестираме. Останатите средства од 70%, околу 60 и нешто посто се зависи од ликвидносни потреби, се вложуваат во државни обврзници и сега купонот е околу 5%. Но тој варира. Варира, зависи од периодите. Да кажеме, во изминатиот период беше и нешто понизок. И ако се направи математика, проста математика од ова, може да се види дека приносот од 5,5% номинален и од овој принос се одбиени сите трошоци кои што ги има пензискиот фонд. Трошоци, зборам за брокерски провизии, централен депозитар, трошоци за чувар на имот, управувачки провизии и слично. Тоа е сето одбиено од ова. Значи ова е нето кој што останува за пензионерот. Е во рамки на самите очекувања. Ние ако сакаме да го зголемиме овој номинален принос, едноставно треба да одиме, и тоа е веројатно втората фаза од законот, а тоа е воведување на мултифондови, каде што според возраста ќе му возможиме на секој наш член да избере и да има подобар принос. Преку зголемување на овој процент, каде што можеме да вложиме во акции и акцијски инвестициони фондови, практично ќе се зголеми и приносот. Затоа што просечниот принос тука е 10%. Така. Сега доаѓаме на моментот она што многу јак аргумент и мислам и јас се согласувам со министерката за финансии, тука го кажа во моментот кој ќе гарантира за ризикот. Не може државата да си дозволи или било кој сегашен или иден министр за финансии или било која сегашна идна влада, одговорна влада, да дозволи да се ризикува и граѓаните, идните пензионери кои што се во втор столб, да изгубат или да делумно од своите пари со тоа што ќе се ризикува на берза. Сепак берзата и оди горе долу и може да се изгубат пари. Не е тоа фикс дека секогаш ќе има добивка. И вика одговорните влади тоа не би го дозволиле, бидејќи сепак граѓаните, пензионерите, сегашните и идните им се нив приоритет, што е многу рационален одговор и многу одговорен одговор. Мислам, покажува една одговорност во целава работа. Како ако се поголем ризик ако се даде, се оди контра овој став, односно контра одговорната политика кон пензионерите. Како ќе се усогласи тоа? Има ли начини да се усогласи? Има ли пракса да се усогласи? Има што вика математиката, може ли да се усогласи еден ваков став политички, одговорно политички, наспроти еден поризичен инвестициски став? Така е, се согласувам со ставот на министерката. Видете, одговорот е во мултифондови. Се јас не знам дали во оваа фаза на разговорот да го образложам тоа. Да, можеме. Видите, се работи за како е сега. Значи сега имаме ние
еден фонд со овие карактеристики. Значи, максимум 30% се вложат во акции и акцијски инвестициони фондови. Она што се предлага, и тоа не е нешто ново, значи тоа имаме светско искуство и Хрватска веќе воведе мултифондови, значи има многу сличен систем со нашиот, и воведе мултифондови во, мисля, 2014 година, каде што според возрастната структура на членовите на фондот, членовите врз основа на нивниот временски хоризонт до пензионирање бидат поделени во 3 подфонда. Првиот подфонд е растечки фонд, каде што ние добивме еден материјал за предлог законски измени за мултифондови и мислам дека е добар. Значи, возраста, значи сите кои што имаат членови на фондот до 40 години да припаднат во растечкиот фонд. Идејата е растечкиот фонд да има поголем процент на дозволени вложувања во акции и акцијски инвестициони фондови. Зошто? Затоа што има и дол хоризонт до пензионирање. Например, 24 години за мажи, 22 години за жени или повеќе, бидејќи надоле одиме границата, ако се вработат, например, од 18 години до 40 се колку 22 години исто така, значи може да бидат некои 40 и кусур години да се инвестираат нивните пари, али од 40 години до пензионирање 24 години за маж и 22 години за жена, во суштина има доволно, може да се оплодат повеќе со ризичниот фонд. Така е, точно. Тоа е идејата. Идејата е каде е ризичност? Значи, ризичноста е ако во растечки фонд вклучиме некој член кој што има краток период до пензионирање. Например, но тоа не треба да биде дозволено и со тоа ризичноста драстично ќе се намали. Значи, ние не е коректно да се дозволи одреден член на фондот кој што има над 60 години да се вклучи во растечки фонд, затоа што можни се флуктуации на пазарот. Така. Може пазарот да падне, А ќе му треба неколку години да се оправи, како што се оправа цело време и не може да се искористи тој временски период, нема да има доволно време за да се вратат изгубените средства. Така е. Сега, тоа е заради таа работа имаме и конзервативен фонд. Значи имаме 3 фонда. Така, растечкиот го имаме, Растечкиот го имаме, вториот е моментот фондот кој што го имаме денес. Така. Тој е балансиран. И третиот тип на фонд е конзервативен. Тоа значи дека сите членови кои што се на возраст над 55 години би се автоматски префрлале во конзервативниот фонд. Зошто? Затоа што има релативно краток период до пензија и кај тој конзервативен фонд е уште понизок овој, да кажеме, ризичен процент. Така, таму ќе се стега у суштина можноста за инвестиција и веќе ќе се чуваат посигурно парите да не бидат изложени на ризик. На пазарни флуктуации. На пазарни флуктуации. Време е за уште една пауза, значи за нашите пријатели на подкастот се враќаме за да финишираме со неколку брзи прашања, ќе го забрзаме подкастот на крај, ќе одиме со состојба решенија, малце пак ќе зборуваме и за мултифондовите, што очекуваат со реформите, но ќе одиме малце со подневно политички теми околу пензискиот систем. Останете со нас, се враќаме после паузата. Ме сака? Не ме сака? Ме сака? Не ме сака? Ме сака? Не ме сака? Ме сака? Ме сака? Не ме сака? Ме сака? Не ме сака? Ме сака? Совршениот вкус си сака. Брилијант. Твојот прв избор. Животот е сладок и луд, кога јадеш луп, ајде пробај луп. Овој свет се врти во круг, ајде биди среќен во добар муд. Нема друг таков вкус, нема друг таков вкус, како животот е сладок и луд, кога јадеш
луп, ајде пробај луп, ајде пробај луп. Влези во Сладо клуб и ке сакаш уште. Витаминка. Продолжуваме со подкастот, зборувавме за пензиите, гледаме накаде би требало да се движат реформите за вториот столб, односно да се формираат неколку подфондови, односно да има мултифондови, каде што секој ќе се биде во согласност старосната група во одреден подфонд, за да може подобро да му се оплодуваат средствата ако сме помлади, но ако сте на моја возраст, односно доаѓате поблиску до 55-та година, да бидете во најконзервативниот фонд, односно да веќе да ви се зачуваат парите што веќе ви се оплодени, но ќе видиме тоа дали ќе се оствари, дали ваквите реформи ќе почнат, затоа ќе продолжиме подкастов со господја Станковиќ, која е председател на управниот одбор на Сава пензиско друштво. Кога очекувате овие реформи да заживеат наскоро, дали ќе се одоговлекува, какви се вашите информации, иако вие не сте дел од работните групи, рековме, не сте вклучени, иако би требало, бидејќи вие управувате со трите друштва, приватни пензиски друштва, управуваат со 3 милиарди евра капитал, не сте вклучени, но од оноа вие што го знаете, што го имате на располагање, кога очекувате да почне се ова? Мислам дека со реформите сме малку во задоцнување, но јас сепак го поздравувам формирањето на работните групи. Светска банка уште во 2024 година направи 2 посети во сите институции, кај нас до душа во Сава пензиско друштво беше 2 пати, не знам за другите институции или друштва. И врз основа на тоа, колку што ни е нас познато, е даден извештај во врска со состојбите во пензискиот систем во Македонија. Но, за жал, ние тој конечен извештај не го добивме како пензиски друштва. Очигледно по тие нападства или тие заклучоци, би било интересно и вие ако стигнете до тој извештај, се постапува. И во таа смисла, не е дека ние сме целосно исклучени од реформите, но еве кога има некој предлог закони, нас регулаторот ни го доставува на мислење, бидејќи ние пензиските друштва, иако не гледаат како некој друштва преку кои се инвестираат средства и го зимаат, не знам, дел од сите тие средства, ние сме сепак управуваме со социјални фондови. Ова е јавно-приватно партнерство. Согласно законот, ние даваме многу услуги на нашите членови, на нашите осигуреници и на пензионерите, што се наши членови. Во однос на реформите, рековте, пред малку споменавте дека сметате дека овој процент на раст на средствата не е доволен. Јас ќе ви кажам дека е одличен. И тоа го кажуваат бројките. Нашиот регулатор еднаш годишно објавува информатор во кој што се содржани сите состојби кај нас и пошироко во однос на пензиските системи. И јас се сеќавам, не можам точно која година да ви кажам, 22 или 23, кога го гледав извештајот, ние, нашиот пензиски систем и нашето оплодување на средствата беше ставено на скала со земјите од ОЕЦД, од земјите од Европска Унија, и се види дека сме многу високо на скалата. 2/3 од земјите, например, има губиток на вредноста на средствата под вложените средства. Но викаат дека пазарот на хартија од вредности е паметен. Тој знае да падне, но знае да порасне и на долг рок тој секогаш дава добивка. Ние, Сава пензиско друштво, имаме апликација преку која што луѓето можат на дневна основа да следат како им растат средствата. Вие сметајте дека овој процент од над 5%, речиси 6%, ако го имаме во предвид и третиот столб, овозможи зголемување трократно на средствата. Вие ако сте имале 100 денари вложено во 2006 година кога започна системот, денеска ќе имавте 288 денари. Но, како што преска започнав да ви кажувам, тука штедиме помалку на долг рок. Никој нас не ни дал 3 милиарди евра за да ние ги инвестираме, па колку сме ги ја зголемиле нивната вредност. Туку ние помалку од секого инвестираме како поголема сума на средства, имаме одличен принос во овој период од 20 години, како што и самите знаете, имаме повеќе геополитички несигурности, економски кризи во Европа и пошироко. Да, не сме излезени од 2008 година до сега, не сме излезени од економски кризи. Точно е, растот, вредноста на средствата расте, за каков страв зборуваме. Друго,
Ако викаме дека овој систем не е добар и дека средствата се ризични, вистински одговор се мултифондовите, а за нив имаме искуство од многу развиени земји кај што постојат повеќе од 100 години. И ако кажеме крајно, не, секогаш сме во ризик, ние не сакаме ризик, кој е одговорот? Знаете, јас се согласувам дека некој може да контрира на одредени системи ако има решение. Ако каже ова не е добро, туку нашите проекции во состојба на тие и тие факти укажуваат дека ова другото решение е подобро. Немаме друго решение. Тоа е заклучокот на реформите на пензискиот систем. Да, значи мора да се задржи инвестирањето, но Маце, се извинам, да одиме на една друга тема, слична е, ама она што многу ги интересира пензионерите, идните пензионери или оние од 2029 што ќе почнат да ги добиваат и од вториот столб. Како ќе биде таа исплата? Маце е мистична, прв столб, втор столб, како ќе се одредува пензијата? Јас се пензионирам. Имам прв столб што државата треба да ми плати, пијам и треба да ми фа вториот столб. Мене ме интересира како ќе ме чирате, како ќе добијам тоа од првиот столб, како ќе добијам од вториот, како ќе ми пресметате вашиот дел, на колку години ќе ми го пресметате, што ако живеам 5 години, што ако живеам 15, што ако се случи да доживеам, например, и 30 години после пензионирање, на 64-94 години, да бидам уште со добро здравје, живеам, како ќе ми исплаќате ли цели 30 години после пензионирањето или ќе секне тоа инвестираните пари, бидејќи кога ќе се пензионирам ја на 64 години, веќе јас не инвестирам кај вас, односно се намалува чекмеџето што го имате вие, односно моето чекмеџе што го имам јас кај вас и вие ќе ми исплаќате и во еден момент ќе биде компирче таа сума. Така. Пензијата од прв столб што ќе ја земете зависи од два фактори. Првиот фактор се годините на стаж кои што ги имате во системот и за тие години на стаж за секоја година добивате заменска стапка или процент. Вкупната пензија која што ќе ја добиете е збир од тие проценти од сите години кои сте работеле. Тој е првиот фактор и тој процент се множи практично со пензиска основица која е вашата просечна плата која што сте имале во текот на целиот работен век, но таа е ревалоризирана, односно донесена во вредност во моментот на пензионирање. Процентот, вкупниот процент кој што се множи со пензиската основа, тоа е вашата прва пензија. Така. Тоа ќе го добивате како посебен прилив на сметка, Така. на вашата сметка, трансакцијска сметка во банка. Идеме до вториот дел. Вториот дел е пензија од втор столб. Клучен параметар за пензијата од втор столб се акумулирана сума, вкупната сума која што ќе имате на вашата сметка. И вториот фактор е пол и возраст. Вкупната сума која што имате, која што ќе имате на твојата сметка зависи од висината на плати кои што сте ги имале во текот на целиот работен век. Зависи нормално стапката на принос кој што ние ќе го оствариме и во моментот на пензионирање ќе се направи пресметка според таблици на смртност. Тоа е да кажам задача за актуарите во пензиските друштва кои што ги моделираат тие таблици на смртност и практично со тие таблици на смртност се моделира периодот на користење на пензијата и тоа е према очекуван животен век на пензионерот. Околу таблици на смртност можам да кажам дека има стриктни насоки од државата, прецизни насоки, какви параметри да се користат и практично имаме прва пресметка на пензијата и според сегашното законско решение имаме рекалкулација, односно повторна пресметка на пензијата на секои 12 месеци. Еднаш годишно. Ајде сега. Јас, вие оценувате сега, ова може би морбидно ќе звучи, еве за мене лично, очекувате дека ќе живеам 4 години. Например, имаме јас сума од 10.000 евра на сметката и вие треба да ми ги распоредите тие во 4 години по 2.500 годишно да ми ги распоредите да ги земам. Што ако јас машалас надживеам
распоредбата што вие сте ја направиле и вашите очекувања, односно ја хакнам некако, односно природата или што Божја волја ја хакне вашата предпоставка и јас живеам многу подолго од тоа што го имам предвидено од ваша страна а сумата не е бесконечна, таа е стабилна, односно е конечна со моментот на пензионирање. Како ќе ми исплаќате вие, ако тие 10.000, како ќе ги тегнете, например, сте предвиделе на место 4 години, да ги тегнете на 14 години? Како ќе го направите тоа? Тоа не ми е јасно баш. Дали јас ќе останам во еден момент без вториот столб, парите од вториот столб? Ќе ги потрошам и готово, толку. Чао, пријатно, ќе останам само на држава. Да. Вака, значи, према насоки од регулатива, се зема просечно очекувано траење на живот за пензионер. Просечното очекувано траење на живот на пензионерот во Македонија за пензионер маж 64 години во моментот е 15,5 години, а за жена е 19,5 години. Ние како актуари имаме врска секоја година да ги апдейтираме таблиците на смртност со последните издадени таблици на смртност од Државен завод за статистика. Сега, ако пензионерот почне да прима пензија и да кажеме почине после 2 или 3 години и ако избере доживотни програмирани повлекувања, тоа е продуктот кој што го нудат пензиските друштва, битно е да се напомени дека остатокот од средствата од сметката се наследни. И ние ќе ги исплатиме на законскиот наследник, на пензионерот. Сега, од друга страна, таблиците на смртност во Македонија завршуваат до 100 години, 99 години. И ако имаме пензионер, да кажеме хипотетички, кој што живее 95 години, например, проекциите на пензијата покажуваат дека пензијата во овој период од 15 години расте секоја година. Зборам за пензијата од втор столб. Така, да, за тоа зборам. Да не забораваме дека паралелно со пензијата од втор столб оди исплата на пензија од првиот столб. Да, тој си е стандардно, тоа да го чепкаме. Мене ме интересира вториот столб, еве, живеам во 19 години, например, смртноста е 19 години, например, таблицата на смртност вика 19, тоа е 83 години треба да се исплаќа. Што ако 85 години, а сумата е таа, чекмеџето толку сум го наполнил за до 64. Проекциите покажуваат, сега зборам проекциите затоа што има многу фактори кои што влијаат на ова, меѓу другото влијае и каматната стапка, која што е пропишана од регулаторот и постапката за добивање на таа каматна стапка, и моделирањето на таблиците на смртност, и стапката на принос и други фактори, но проекциите покажуваат дека за првите 14 или 15 години износот кој што ќе одобива пензионерот само од вториот столб ќе расте. После тоа имаме неколку години фаза на стагнација. И ако остане жив пензионерот после тој период, да кажеме после 17 или 18 година, со секоја рекалкулација на пензијата, износот на пензија ќе почне благо да опаѓа. И ако доживее, да кажеме, крај на таблици на смртност, да кажеме 99 години, предвидената формула во законот, математичка формула е направена на тој начин што износот ќе се намали, но никогаш нема да стигне нула. Значи, ајде да речеме и да се натврли проекцијата за живот, сето тоа нема да вториот столб ќе сервисира дел од пензијата на пензионерот. Така е, но битни се уште неколку работи кои што во однос на ова, а тоа е дека пензиското друштво има обврска и сега пред секоја исплата на пензија на месечно ниво да провери дали збирот од пензијата од прв плюс пензијата од втор каде се наоѓа во однос на минималната пензија во државата. Ако во одреден момент збирот од пензијата од прв плюс втор падне под минимална пензија, а многу веројатно ако некој пензионер
доживее 99 години, да кажеме, сепак зависи од акумулација на сметка. Но ако има поскромна акумулација, многу е веројатно да во одреден момент збирот на пензиите се намали под минимална пензија. Пензиските друштва имаат обврска да црпнат од сметката дополнителен износ на пари и да доплатат до минимална пензија. Аха, ова не го знаев. Значи, јас кога ќе го испразнам чекмеџето, ако го испразнам, а ми дал Господ да се поживеам што се вика, и доаѓа моментот дека веќе немам на сметка пари, ми е под минималната, вие ќе треба да дополните у суштина од ваши парички да ми дадете мене. Не, ние ќе дополниме од твојата сметка до минимална. Така, ако немам на мојата сметка. Кога ќе се испразнат средствата, обврската до минимална пензија, Добре. до вкупниот износ на минимална пензија, ја презема фондот на ПИО. Значи, минималната е гарантирана за секој пензионер до крајот на неговиот живот, ако се потроши втората чекмеџето од вториот фонд. Точно. Тоа е дизајнот на системот. Тоа е дизајнот на системот, значи некој минимум за живот сепак пензионерот ќе има и што да се случи. Ова не го знаев искрено да ви кажам, ова е интересно. Добро што го појаснивме. Се приближуваме некаде кон крајот на овој подкаст. Еве, гледам господинот Ристо гледа на сад, велеше дали ќе истераме ние воопшто сад време, дали ќе имаме муабет. И сето тоа, да, има простор за пензии, секогаш е интересно, но нема да оставиме господин Станковиќ без да каже и она финален збор. Значи, намерно малце за пензиите отидов да зборуваме, бидејќи интересно, ова е дилема што нас не мачи како граѓани, што ќе биде кога ќе ги потрошиме парите како од вториот столб, бидејќи не може вечно да расте тој фонд, односно не расте од кога ќе се пензионираме, иако рековте заради камати и заради сето тоа ќе расте и после пензионирањето и некаде до 14 години ќе расте 15, стабилизација на 17 години и после тоа ќе почне да паѓа. Ова е интересно да се знае како информација, бидејќи мислам дека во јавноста баш не сме ја сретнале многу често, ја не сум ја сретнал до сега. Ајде, за крај сосема господио Станковиќ, доаѓаме до онаа реформи не чекаат, сериозни реформи не чекаат. Зборевме за мултифондовите, дека треба да има повеќе 3 варијанти под фондови во суштина. Како фонд, вие како пензиско друштво, дали сте подготвени за примена на вакво едно законско решение ако се донесе и колку време ќе треба за имплементација, односно од моментот ако се донесе вакво законско решение, за да знаеме кога ќе можат граѓаните да очекуваат дали ќе бидат во побрзо ќе им се оплодуваат парите, на некој поспоро и сето тоа. Искрено да ви кажам, ние очекуваме во најбрз можен рок да се излезе со предлог закони, особено во делот на мултифондови и во делот на исплата на пензии. Е уште поважно. Бидејќи нас не чека правење на посебно софтверско решение и поврзување помеѓу нас, пензиските друштва, заедно со ПИОМ и заедно со нашиот регулатор за исплата на поголем број на пензионери. Ние тоа денеска го имаме и го правиме, ама имаме многу помал број на пензионери. Како што актуарот ви кажа во текот на разговорот, ние очекуваме се поголем и поголем број на пензионери, а за тоа треба законот предвидува сегашен за исплата на пензии и пензиски надоместоци центар за котација. Но тој во суштина анализите покажуваат дека треба да прерасне во некаков софтвер што ќе не поврзе во денешното време на дигитализација, а не направење на нова институција. И затоа се чека што побрзо решение во однос на исплатата на пензиите, за да ние може да пристапиме кон тоа решение. Мултифондовите колку ни треба, она што го разбравме од работните групи е дека ќе имаме период на прилагодување од 1 година. Јас би рекла час поскоро да се приде кон тие законски решенија. Предлог законот ни е даден на мислење. Преку регулаторот ние сме во фаза на изготвување на коментари кон истиот и сметаме дека е тоа исто голем напредок за пензискиот систем кај нас, бидејќи ќе ни овозможи поризично инвестирање на средства за помладите до 40 години и со тоа и поголем принос во текот на нивниот. Рековте закон за исплата на пензии, што тоа значи, што треба да се смени и очекувате, што е проблемот таму? Во врска со тој беше состанокот на Светска банка, како што ви кажав,
од наша страна, врз основа на тоа што го дознавме на тој состанок, сметаме дека тоа е едно одлично решение за нас како граѓани прво и како дел од тој систем, сега како осигуреници, а утре како пензионери, но е рано за тоа да се зборува, се чека одлука од политиката во смисла кој од тие предложени решенија ќе биде префатено за да се понатака прават и дополнителни анализи што треба, но мислам дека е одлично предложеното Да, решение. јас не можам да коментирам сега и гледам не сакате да одговорите. Да, добро, тоа е Мислам состанок. дека е некоректно. Тој Да, не да, беше состанок таен, но сепак еве може да повикате од некој што е член на Да. таа работна група. Ние сме Ќе биле побараме гости. одговори, ни отварате други, реков дека ќе имаме серија на подкасти посветени на пензискиот реформите во пензискиот систем, затоа што сите не засега, не само актуелните пензионери 340.000 што се на број, туку сите ние сме идни пензионери, секој што е вработен, секој што остварува приходи, има обврска да знае што го чека во иднината и затоа ова е многу важна тема и со тоа со мојата обврска преземена да откријам што се зборувало на тој состанок и да ќе ги викнам во некој од наредните емисии регулаторите, ќе ги викнам во носителите на политиките да дадат конкретни одговори на тоа накаде ќе се движат пензиите, бидејќи со оваа прва емисија се обидовме да дадеме одговор што се случува, што ќе се случува и зошто вториот столб е важен во овој момент и дали треба да опстои или да се национализира. Се надевам дека имате веќе малце појасна слика, посебно интересно она што ќе се случува од 2029 како што кажа актуарот. И тука некаде јас со ова ќе го завршам овој подкаст, ми останува само да ви кажам благодарам што бевте дел од овој подкаст, од оваа епизода. Благодарам на поканата. Благодарам. Да, тоа беше се. Во наредната епизода ќе видиме што ќе биде нешто актуелно од поекономски, поактуелно што ќе се случува во земјава, но и во странство. Но во наредните епизоди, како што реков, повторно ќе зборуваме за пензискиот систем, бидејќи мене исклучително ме интересира, а треба и вас, бидејќи и вие ќе бидете идни пензионери еден ден, а исто така е многу важно заради финансиската стабилност во држава, бидејќи се повеќе и повеќе пари од буџетот се префрлуваат во фондот за пензиско и инвалидско осигурување и што го оптоварува буџетот со тоа што се крати на некоја друга страна и не може да се инвестираат тие пари во капитални инвестиции или за некои други потреби на граѓаните. Така што оваа тема ќе ја држиме високо на агендата на овој подкаст, бидејќи сега се реформите во тек. Ви благодарам уште еднаш за вниманието, се гледаме наредната епизода.